Одговорноста на оваа влада е да ја внесе земјата во Европската Унија, но и да го зачува македонскиот јазик и идентитет. Државниот врв и денеска обединет во ставовите, но и изјавите за медиумите по интервјуто на премиерот Заев кој предизвика реакции во домашната, но и бугарската јавност. Заменик председателот на владата, но и генерален секретар на СДСМ Љупчо Николовски во изјава за медиумите, вели дека земја која веќе е членка на НАТО и има свој идентитет и јазик, може да чекори кон надминување на сите предизвици, а црвените линии никогаш не биле доведени во прашање. Сепак Николовски не одговори на новинарско прашање дали во скоро се планира свикување на Централниот одбор на СДСМ. Ова генерација има одговорност да ја внесе државата во структурите за кои што се бориме со децени, тоа се НАТО и Европската Унија, да започнат долго очекуваните преговори со Европската Унија, со заштитен македонски јазик, со потврден македонски идентитет во рамки на сите меѓународни институции, така да државата се движи во тој правец. Ова се неповторливи години за нашата државност, за македонците, за македонскиот народ. Министерката за одбрана Шекеринска пак и денеска посочи дека не е време за тензи и барање интерпелации, туку време за клучни одлуки и решенија кои земјава ќе ја придвижат кон Европската Унија. Очекува на состанокот на НАТО на почетокот на годината да оствари средба и со нејзиниот бугарски колега Каракачанов. Би сакала да се надевам дека до тогаш никакви поместувања ќе се случат, а доколку не се случат, тогаш да се надевам дека барем средбите ќе бидат во живо, а не само преку безбедна видеоврска. Мислам дека тоа дава шанси и за упатување на пораки на заедничката маса, но и за разговори на билатерално ниво. Универзитетскиот професор, но и аналитичар Беса Арифи пак оценува дека не е време за подгревање на тензии, туку со ладни глави оценува дека и од македонска и од бугарска страна треба да биде насочено кон решавање на проблемите, а не додавање на нови. Мислам дека сите треба да бидеме малце повоздржани и со ладни глави да размислиме околу овие прашања. Мислам дека целта и на интервјуто, а и на премиерот е да најде решение во ова ситуација во која што сме и да биде практичен за да може да имаме некаков излез од целата ситуација и на крај сето тоа да заврши успешно. Сепак реакциите по интервјуто на Заев ниту денеска не стивнуваат, ниту во соседна Бугарија. Членот на Мешовитата комисија за надминување на историските прашања, професорот Кирил Топалов, во изјава за бугарски медиум, смета дека терминот бугари кој го користат во Македонија имал навредувачка нота. Од средината на 50-тите тие го прифатија српскиот термин бугари, кој звучи понижувачки и грубо. Во однос пак на работењето на Мешовитата комисија за историски прашања, на која член е токму Топалов, од партијата Дом денеска побараа во работата на комисијата да се вклучат и експерти од страна, односно од земите членки на Европската Унија, со цел полесно да се најде решение за спорните историски прашања, кое што би било општо прифатено и за двете страни.